Мислам дека еден многу сериозен проблем во нашиот здравствен систем, меѓутоа и генерално еден општествен проблем, е пристапот кон здравствена заштита на одредена група, на ранливи граѓани, одредени категории. И сега тука има многу карактеристики. Зошто? Заради тоа што е многу битно дали живеат близко до или во сама градска урбана средина, или живеат во рурална средина. Во градска средина имаме лекари, медицински сестри, здравствени тимови, институции каде што може да се добие здравствена услуга, меѓутоа има луѓе кои што навистина живеат подалеку од урбаните средини, па дури и од некои рурални амбуланти. И сега тоа бара еден навистина системски пристап за јакнување во еден сегмент кој што значи приближување на здравствената услуга кон граѓаните, кон пациентите, некогаш на примарно ниво, некогаш блиску до нивните домови или во нивните домови, во смисла на домашна посета. Многу често сме разговарале за пристапот на кон здравствена услуга на делодромите. Делодромите се многу често категорија на граѓани кои што се ранливи, на кои што многу тешко стигнуваат до здравствена услуга. Е, многу енергија и време вложивме до тоа да најдеме, например, гинеколог, кој што ќе работи во амбулантата во Шуторизер. И еве, конечно, најдовме гинеколог, сега се опремува амбулантата и со тоа се решава еден многу сериозен проблем за жените од населбата Шуторизари, кој што е огромна бројка, имаат пристап до редовни гинеколошки прегледи, заради тоа што секој одложување на било каква здравствена услуга која што може да се направи на примарно ниво, значи дека покасно, а и во повисоките степени во системот на здравствена заштита, секундарен или терцијарен, значи компликации, кои што можеле да се превенираат ако жената се јавила навремено. Како се реши тоа во руралните средини, не само во сферата на гинекологијата? Го започнавме проектот со мобилните сервиси, кои што мобилни сервиси имаат задача да направат домашна посета и во дел од тие мобилни сервиси патронажни се вклуча и младите лекари и медицински сестри кои што стажираат и за тоа овој се вклучуваат како платен стаж. Не постои решение кое што може, кое што е наметнато и дало добри резултати. Мора овие решенија да се изноѓаат инклузивно и да се во системот на изноѓање на решенија вклучат сите чинители кои што се дел од тој систем, заради тоа што сите тие најдобро ги знаат проблемите со кои што граѓаните, односно пациентите, се соочуваат на терен, на примарно, секундарно или терцијарно ниво во системот на здравствена заштита. Во таа смисла, ќе го спомнам и моментот на соработка со граѓанските организации. Една категорија на институции и организации кои што има директен контакт со фокус групите на кои што им е потребна некаква услуга. И сега веќе ова не е во сферата на здравството. Имаат пристап, имаат информациите. Може информацијата да ја вратат назад. Може да бидат дел од решението, дел од спроведување на практичните решенија и секако граѓаните, кои што треба да го осетат крајниот бенефит во смисла на приближување на здравствена услуга, информации, почитување на препораките и правилата од страна на, во овој случај, матичните лекари, а се со цел да се подобри здравјето на граѓаните.